почитувани гледачи, добар ден и добредојдовте во уште едно ново издание на емисијата Очи во очи. Денеска сте со мене, ќе бидете се до крајот на емисијата. Во своите две минути ќе имате можност да зборувате на тема која што е денеска актуелна, именно како некој вид на продолжение од емисијата во тек. Продолжуваме токму со темата за преименуваните институции во Македонија, секако од како се промени името на државата, односно од како се додаде предавката Северна. Така што владата на Република Македонија ги објави институциите кои што ќе бидат преименувани, именно 136 институции ќе им бидат преименувани согласно новото име на државата. Со промената главно се однесува онаму каде што стои името Република Македонија да биде променато со Република Северна Македонија, а онаму каде што стои македонски, македонска, најчесто со национална. Така што, ете, во продолжение ќе имаме можност да го видиме и прилогот на колегата Стојанчо Мицевски, каде што подетално се објаснува токму на оваа тема. А морам да напоменам дека важат три критериуми за промена на институциите во Македонија. Меѓутоа тоа ќе го погледнеме како што реков од прилогот. Веднаш потоа започнуваме со вас и вашиот став. Некој со додавката Северна, некој со национална. Ваква ќе биде промената на имињата на вкупно 136 институции, државни, јавни и оние финансирани од буџетот, согласно преспанскиот договор и направените уставни измени. Уставниот и Врховниот суд, јавното обвинителство, судскиот совет, државното правобранителство, советот на јавни обвинители и народниот правобранител ќе бидат на Република Северна Македонија, како и собранието, председателот на државата, владата, министерствата, Народната банка и агенциите. Република Северна Македонија ќе важи за Централниот регистар, Регулаторната комисија за енергетика, Универзитетот Свети Кирил и Методи, Државниот архив, Природно-научниот музеј, Црвениот крст, Службениот вестник, Националната универзитетска библиотека Свети Килимен Охридски, Фондот за пензиско, Македонски железници стануваат железници на Република Северна Македонија, Филхармонијата од македонска ќе се преименува во национална, но пред името, наместо Република Македонија ќе стои Република Северна Македонија. Истото важи и за македонската опера и балет. Предавката македонски останува секогаш кога се зборува за културен и национален идентитет на македонскиот народ. Тоа значи дека сите институции кои што во согласност со следствено на ова што го кажав содржат македонски, каде што се објаснува културниот идентитет, припадноста на етничка, дека се на македонскиот народ, таа останува. Македонската радиотелевизија ќе стане национална, како јавното предпријатие Македонска радиодифузија, кое се преименува во Национална радиодифузија. Во национална се менуваат и Македонска пошта, како и Македонската банка за поддршка на развојот. Институциите во земјава треба да ги променат своите називи во разумен рок или согласно во обичаените административни практики, што е во духот на договорот од Преспа. Со тоа ќе бидат испочитувани одредбите од договорот. Порача шефот на дипломатијата Никола Димитров. Во однос на МАНУ, Димитров напомена дека тоа е државна институција, но таму има одредена специфика и изрази надеж дека ќе се најде, како што истакна добро решение за оваа институција. Министерот за надворешни работи подсети дека тоа што МНР го направило кон Обединетите нации, билатерално кон државите во светот, како и другите меѓународни институции, сега се прави во однос на државните институции, бидејќи е важно праксата да биде униформирана согласно договорот од Преспа. Погледнавме прилогот на колегата Стојанчо Мицевски, секако повеќе на оваа тема ќе имате можност да погледнете и во вестите во 17 часот. Очекуваме да се вклучите во емисијата, да ги искористите своите две минути за да го кажете вашиот став во однос на преименувањето на 136 институции во државава. Дали имаме гледачна линија? Да, добар ден. Добар ден, повелете. Ох, златно Македонија, златна Мартина. Се чекор по чекор, се ни зедоа. Се. Се слушаме? Да, одлично ве слушам. Така. Не знам човек одек да почне каде да почнеме што да правиме. Ова е значи национално. Национална. Што тоа значи? Што значи тоа? Не знам веќе. Од нервоза, со слекови, не знаеме веќе што да правиме, него народот да биде опаметен. Со спенкало и со слиз се решава се. Не бива, мора ова хунта да падне на влада и готово. Биде ми поздравена и се најубо.
веќе не се издржавал. Е, се да смениме во секо уличка, секо институција. Па каде го ова има? Каде го има ова? Па ние сме народ, бе, ние беме Европа за Европа. Ка бугарите оде, ка нас алвака продава и ова, ние беме за нив. И за грците беме ние европјани. Одавме во Солун да земуваме патики и панталони. И сега дојде ред ние да не постоиме како држава. Биди ми поздравени и се најаво не можем, гласот ми се фати од нервоза. Пријатно. И благодарам за јавувањето. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Среќен ден. Исто, повелете. Се она во преговорите што беше на маса, дали ќе се биде македонски, македонско, ова, она, еве го сега дојде национално. Јас, еден новинар амерички, го слушав како го прашуваше Никола Димитров и му рече вака, што мислите вие, дали има македонско малцинство во Егејска Македонија? Он вика, не сакаме да се мешаме во државата во Грција. Пак оно го прашувам. Вика, лично ме прашувам, дали има или нема? Он па истото. Не сакаме да се мешаме во туѓа земја, во друга држава. Добро. А ова што се однесува 136 земји, институции. Во еден ден ги мавна, ова, фирми. Институции. Е, сега, колку што не призна во светов држави, толку институции променија денеска. Од утре кога ќе почнат, се од корен ќе се менјава. Дали е свесен народов, дали треба да чути, дали треба да прифаќа, затоа што од корен ќе чистат све, да не и вчистат нас овде, како што и вчистија Егејска Македонија, онај дел што го сметаме дека е наш. Е затоа, челдициве, немам време да кажам дека Ставре војводата како дошло да биде војвода. Некој кодош го накодошил, бившиот војвода, ама го тепале турците. На брзина ќе зборувам. Сега вика вака, го фатиле кодошот и вика вака, кој ќе го дери жив Кодошов, тој ќе стани војвода. Е тој Ставре војвод од Крушево станал војвод. Да. Ви благодарам за јавувањето. Убав ден. Добар ден. Добар ден. Повелете. Околу темата што е поставена, мислам дека е доста актуелна и граѓаните доста се заинтересирани и револтирани. Ние веќе сме нова држава. Северна Македонија. И нема што повеќе друго да се кажува. Мора да има промени во државата. Јас мислам дека промените се вечни, а се друго го гази времето. Мора да има промени на институциите, иначе Северна не може така да обстои. Ево се купува сега и авион на кој владата што ќе го користи ќе пишува Северна Македонија. Тоа не е ништо страшно. До сега нашата држава не е мрната од местото што си ги имаше границите што до сега постоја. Само што доби едно име Северна Македонија, што сметам дека сето тоа ќе допринесе за ние да видиме поспокојни, помирни, слободни и повеќе да видиме кон Европа отколку назад да се враќаме во минатото. Иначе, Европа нема да ја видиме ако ние тапкаме во место. Сметам дека повеќе граѓаните си тапкаат, си барат нешто назад да се вратит, ама то нема да се вратит. Мора да гледаме на иднината за нашите поколенија. Благодарам и се на љубаво ви посакувам. Благодарам и на вас за јавувањето. Исто се најдобро. Добар ден. Добар ден. Повелете. Па вака, мислам дека ова тема не е за разговор, бидејќи тоа се што го чукме, се постигна во договор со соседна земја, со Грција. Го поздрави целиот свет. Што да кажеме? Што да кажеме? Мора да се сменат, тоа е во договор. Не можеме сега да одиме во риквер. А сега дали на некој ќе му се фати гласот, дали некој ќе се нервира? Веројатно да. Ама никој не го тера тоа да го прави.
da li će zima poveće lekovi od nervoza. Neka zima. Ovo je dogovor od koji mora da se ispočituva i ništa nije, ne gubimo se ovakav dogovor. Samo gubime vočite na nekoj koji ne znam kako go shvaća to. Ne sakam nikog da navredam, kako da se zaslepeni od nešto. Tako da, što ke go spomnuvame severni odelna Grcija, potošla Egejska Makedonija. To odlučile golemi sili pred mnogu godini. Što saka tega? Da se vrati to? Pa ti je tvrda deka je nivno. Nije vikame, naše Bugari vikat nivno. I sega što da napravime? Se napravi kompromis, se dogovori od dvajca mladi lideri na jedna država, na dve državi, dogovori od cel svet go pofali to, duri se nominirani za Nobelovi nagradi za mir. Ne znam ovoj narod, da li razmislilo što znači to? Pa to je nešto što do svega na malku državnici im uspejalo ovo svetom. Tako da, neka se pomira to sa ovako nešto. Mora da se preimenuvati državni instituciji. Neko ne zna da kaže institucija državi vi kad 136 ne priznali. Kakvi 136, 182 državi. Ama to i meša institucija i država. Бог да чува. Добро. Благодарам за јавувањето. Добар ден. Добар ден. Повелете, ево програма сте. Прв пат се јавувам и слушам какви глупости зборува. Да ви кажам, кажува за авиони ке се купува, а Груевски купи еден Мерцедес и него го затворија. Сака да го затвора. Пак не ли е срамота? Да, добро, не зборуваме на таа тема, зборуваме за промена на имињата на институциите, така што задржете се на темата. Да, за тоа сум ја. Не треба да се менува ништо, ние сме Македонија. До кога ќе бидиме вака? Па нас ке не распрча, ке не нема нас појке, да знаете. Ова нешто невидено. Ја не сум ни во ниједна партија, али јас ја сакам земјата као македонка. Ме разбирате? И не сакам ја да подлегнам на некој таму што седи и што глупости кажува. Дека ова чинело, ова ништо не чини. Кога цела Европа бруи и се смее на овие работи, па останато што? Една новинарка од во Брисел што е, кажуваше од Загреб, кажуваше за Македонија, па то луѓето надвор појќе сака Македонија, него ние тука. За страмото ова и гревото што се прави. Само нема ова да биде како што треба. Не е вред. Фала многу и пријатно. И благодарам за јавувањето. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете во програмот. Мартина, те поздравувам вас, тебе, како водителка и поздравувам гледачите на 24 вести. За што е темата? Преименувани 136 институции, некои со додавката Северна, некои со национална. Преименувани 136 институции. Ја снагувам од Битола, битолчанец сум и сега воедно, ако ме слуша господин Заев, да му кажем да скрена малку од темата. Да зборам за здравство. Не, ве молам, задржете се на темата, да не отвараме други теми. Не е во ред спрема останатите гледачи. Спрема останатите гледачи. Ја мислам дека Мартинче, дека ова е важно, прибидејќи денеска здравството ни погине ушедно чупе, 2,5 годишно, во ординациите таму во Скопје и министер. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Знам за кој случај станува збор, 2,5-годишното девојче која што почина на детската клиника. Меѓутоа денеска зборуваме на друга тема, сочувство до семејството. Ќе отвориме некоја тема повторно поврзана со здравството и со и проблемите во здравствениот систем и тогаш ќе можете поконкретно да зборувате на таа тема. А сега да бидеме фири спрема останатите гледачи, да ги почитуваме и нив и секако темата која што денеска сме ја поставиле за да го слушнеме
вашето размислување. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Па мене не ми е ова баш најасно, национална. Тука сме веќе национална. А, тука сме веќе нешто, еве, ако е национална, ако е Македонија, национална, ние сме, како прво и прво, нација, македонска нација, ние сме 60 и кусур посто, например, 70, таму, колко сме веќе. Значи, то повеќе се однесува на нас и не би требало да не вреѓа на некој начин. Северен, нормално, прибидејќи воспоставивме некој си договор по кој што треба да бидиме Северна Република Македонија. Иначе, бевме за тие што не знат, за тие 146-140 држави, не бевме Република Македонија, бевме Република Македонија, не призна по тоа име, меѓутоа не ословуваја со фирм. Така да, тука веќе тоа е веќе нешто што не е за дискусија, предпоставувам. Некои дискутират, сакат нешто да докажат, меѓутоа не можат ништо да докажат. Тел шум не ословуваја со фирм, значи ние бевме фирм, не бевме Република Македонија. Значи нема што да се бунат. А сега овие нови работи што излегува со договорот, се вакви какви што се. Значи, јас не знам што е тоа што не вреѓа со ова работа, национална. Ба се гордеемо ти национална, ние сме Македонија. И мнозинството се македонци во ова држава. Така да не знам што има тука лошо. Не. Да. Благодарам за вашето јавување. Ке направиме една кратка пауза тука да ги погледаме рекламите, а потоа се враќаме назад во студиото. Едноставен, а заразен и забавен. Која боја е популарни пантер из цртаног филма кој носи име по њему? Црни пантер. Црни пантер. Вини пу. Дали крокодил може да испружи јазик? Решио сам да ако не зарадим ништо овде, да ќе се замонашим. То, мајсторе! Е, овде твој отец единец. Јас сум одувек хтел да се зовем Дејвид Бек. Квиз на телевизија 24. Која е Елена, а која е Даниела? Ми сме тали мало да збунимо сву публику, јер као овај, и мислим да е успело, затоа што ја некад кога погледам не сум сигурна која сам ја, која е Елена. Постоје некакво сетивко ривалство меѓу пејачките? Да, сада дефинитивно, ми сме жене специфични. А, дефинитивно, ако имаш лична судбина со некога, многу полесно ја споделуваш прво, да речам, приказната. За незината животна приказна може да се сними и филм. Била сам неких тако 8 година у браку и не знам, била сам многу млада, неискусна. Во четвртак, Даниела Карич. Медиумите знаат да те нарачат, нели, богатата наследничка Карич. Ти прече ли, кажи ми тоа? Трик питање. Све знаеш. Во живот со стил, со Елена Стефановска. Ти мислиш дека знаеш што ја возбудува? Абсолютно. Во некои други околности би можело да изгледаш многу добро. Би можел дури да бидеш многу згоден. Никош ке го фатев како ме гледа. Знам дека ме сака. Не бе, не сака Фана да спие со друг таму, за да можам ја да избегам со Милена. Така, дај не ме за себе. Што мислиш ти за мене? Мислам дека флиртувате со мене. И со тебе флиртуваше? Не знам. Прашај. Може би така ќе дознаа дека има татко. Питај Пушкан. После се, на сите ни треба терапија. 22 часот. Као зборови, идиот, деген, ретардиран, глупав, па дури закани добиве и дутепан ушко, давен.
teško bez tebe. Ko ne možeš da mu pomogneš na sobstveno to dete? Pošto ne možeš da bideš pojel kod nikoj institucija. Ne, ne se sjećam, ne, otposle mi što mi kažuva, ne, se sjećam prethodno, prije kad smo bile na zabava, bijel od papa, pa posle to ne. To je jedno pola sat priče, ne, tako ne se sjećam ništa. Petri, otvori oči. Ne propuštajte VIP na jedan den, sreda, 19:15, samo na TV24. Gledajte ne. Od ponedjeljak do petak započnite go utroto so informacije od cijela Makedonija. Javite mi se i kažete mi kako se žive vo vašiot grad. Политиката ја оставаме настрана, ги решаваме обштествените проблеми заеднички. Секој работен ден од 7 часот, Македонија денес уште поотворена кон гледачите. Гледајте не. I was in the car. What? Were you in the car when they were killed? No. You had our daughter lie to me? Yes, to protect her. I should fucking kill you. Scaring me. Well, I'm sorry. Did you know mommy's boyfriend is a cop? So sorry about what happened. You ruined my fucking life, Ray. Ray Donovan, petok, 23:15. Врзете ги појасите, стартува новата сезона во Формула 1. Телевизија 24 и оваа година ви ги носи лудориите од најбрзиот циркус на планетата. Променети возила, подновени тимови и старата страст за победа. Формула 1 2019-та почнува од Мелбурн, ексклузивно на Телевизија 24. Едноставен, а заразен и забавен. Koje boje je popularni panter iz crtanog filma koji nosi ime po njemu? Crni panter. Crni panter. Vini po. Da li krokodil može da ispruži jezik? Rešio sam da ako ne zaradim ništa ovde, da ću se... da ću se monašim. To, majstore! E, ovde je tvoj otac jedinac. Ja sam uvek hteo da se zovem David Beckham. Квиз на телевизија 24. Која е Елена, а која е Даниела? Ми сме тали мало да збунимо сву публику, јер као овај и мислим да е успело затоа што ја некад кога погледам не сум сигурна која сам ја, која Елена. Постои некакво сетивко ривалство меѓу пејачките? Да, сада дефинитивно ми сме жене специфични. А, дефинитивно, кога имаш слична судбина со некога, многу полесно ја споделуваш прво, да речем, приказната. За незината животна приказна може да се сними и филм. Била сам неких тако 8 година у браку и, не знам, била сам многу млада, неискусна. Во четвртак, Даниела Карич. Медиумите знаат да те нарачарнили богатата наследничка Карич. Ти пречи ли, кажи ми тоа? Трик питањен. Све знаеш. Во живот со стил со Елена Стефановска. Продолжуваме понатаму со темата на која што денеска зборуваме, преименувани 136 институции, некои со додавката Северна, а некои со национална. Имавме можност да го погледнеме прилогот на самиот почеток од колегата Стојан Чомицевски, каде што се однесуваше конкретно на преименуваните институции. Доколку имаме гледач на линија, веднаш ќе го вклучиме. Добар ден. Добро, доколку... Добар ден, повелете. Хало, добар ден. Добар ден, во програма сте, ве слушаме, повелете.
Во оваа држава се случи криминална приватизација. Нашиот народ и нашата дијаспора чутела. Да, рече малку држава... погласно, ако може само. Пазете, викам, во оваа држава се случи криминална приватизација, нашата дијаспора и овој народ чутела. Се случи 2001 година, нашиот народ и нашата дијаспора чутела. Почнаа преговорите за решавање на спорот со грците, каде што се назря контурите на што ќе се преговара и што ке како ќе оди преговорите, овој народ и нашата дијаспора чутела. И денеска сите жалопојки на голема врата. Но на што ни се случи меѓу време? Ни отиде конјот. А ние сега се обидуваме да го задржиме самарот. Денеска ги читам реакциите на нашата голема дијаспора. Они не го признавале новото име. Ама знаете дали они знаат дека наскоро, дали ќе биде старото име или ќе биде новото име, ако се продолжи со оваа ситуација на неизвестност, дека овдека македонците може да бидат мисловна именка. Дали ние веќе почуваме да ги одудираме математика колку проценти се од населението во државата се бугари, 130.000, колку се албанци, колку се роми, турци, срби, и кој за некој најблиско време ќе преземе мнозинството во државата, ако продолжиме вака со ова однесување и со ова размислување? До кога ме вака ќе се понашаме? До кога ќе глумиме патриоти за лични интереси и ќе поддржуваме патриотизам за пунење на джебот? Сите го гледаа грабежот во државата и чутева затоа што има личен интерес. Денеска, зошто Македонскиот народен театар ќе добил име Национален театар на Република Северна Македонија, или зошто армијата ќе станала Армија на Република Северна Македонија? Ало, продолжи ли ова ситуација? Неки има кој да се нарекува веќе одека Македонија? Добро, ви благодарам за јавувањето, помина времето. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, поздрав до тебе и до сите гледачи на канал 24. Благодарам, повелете. Јас скоро целосно се согласувам со претходниот гледач. Тој многу убаво кажа. Мене ми се чини дека навистина на некои луѓе, не на некои, на оние што еве редовно се јавуваат на вашиот канал, ценет канал, да ќе речам, кажува дека е ништо не е, северна ќе бидиме, една мала додавка, а дали ти знаеш дека само за една буква, ако имаш грешка на пасошот, не те пуштаат да премениш границата. За една буква не можеш да си подигнеш парите од банката. За една буква не можеш да влезеш во Домот за народно здравје. За една буква, не за цели применувања. Ако беш малку годе в полиција, ме прашва, значи си бе момче, е, на тој и тој. А, го знам како, значи јас имам идентитет, имам корен, имам темели. Сега сум без темели, без корени. Затоа што моето име не е повеќе никога, туку национал. Значи, тука се губи исто така, што е многу битно, многу важно. Луѓето треба да сватат дека се ствара нова држава. Во која држава сите подеднакво ја правиме ова територија. Ја губиме независноста како суверена демократска република Македонија, па и фирум бевме и тогаш бевме независна демократска. Сега не сме ни проповеке, протекторијат станбаме. А од друга страна, ако не дай Боже, ети да влеземе во Европа и во Европа и пред другим да се распадни, сите постојни држави ќе се вратат во нивните матични државни граници, додека ние како територија ќе бидеме разделувани како за задушени на нагробиштата. Ова е најголем срам и криминал што е извршен врз македонскиот народ. Добро, ви благодарам за јавувањето. Добар ден. Дали имаме гледач на линија? Повелете, во програма сте. Добар ден. Повелете. Имам еден предлог. Повелете. Комолам премиерот заед. Новија патриотиве што се јавуваат за името. Добро. Да ги затвори сите граници. И за према Грција, и према Србија, и према Бугарија, и према Косово, према Албанија, така, значи, ги затвори, ама нека ни остане името.
Та желба на заед би му е дал ја. Да така напред. Сакате името? Е, велико името. Ама граници нема, надвор нема. Тука ќе седите, па ќе јадете корење, па ќе јадете дрва. Па ако имате и дрва и дрвата, ќе ги зедеме, па ќе нема титија. Патриотиве, името. Абе, луѓе, името ми е моје. Ја како ќе си речам, моје име. Дали ќе се викам Јанко или Петко, македонец сум. Тоа ми не може мене никој да ми го земе. Јас сум македонец. Е, сега северна. Па јас сум развежна, се ќе речам, од кај си родом? Од западна Македонија. Имаме од источна. Ама ова границите да ги затвори. Да не може ми никој да не земе надвор. И овој патриотов од Битола, што ни дојде на гости овде. Тој не му лесно му е. Имат два пашуша. Многу му е лесно нему. Има тафсалиска пензија и ќе треска глупости на телевизија. Името. Срамота, бе, луѓе. Срамота. Какви македонци сме. Копаме очите, ќе стераме. Опопатите, ќе стерано. Да. Благодарам за јавувањето. Добар ден. Ало, добар ден, се слушаме. Одлично, ве слушаме, повелет. Од Охрид се јавуваме. Сакаме да кажеме нешто околу темава. Се слушаме? Да, да, одлично ве слушам. Повелет. Владата кога кажуваше и кога објаснуваше дека тоа е некоја само мала додавка и дека не сметат. Меѓутоа, требаше да ја кажат и втората страна, поштено да ја кажат дека самата додавка понатака ќе смета многу. Тоа е исто како вирус да ви влезе во компјутерот, по сите регистри ќе ви влезе натре и ќе морате све да менувате натре. Тоа не е спорно. Затоа не треба многу луѓево да се нервираат. Главински навлегуваат во сите сфери тоа промената на името. А додавкава кај нас ја ставивме затоа што ние како влада од Македонија се согласи оригиналниот поим или брендот на Македонија да му го препуштит на Грција. Затоа таму во Грција не менуваат ништо, останува чисто Македонија. А ние ваму додаваме додавка, оти тие се таму оригиналните. Тоа сакам да кажеме, фала пријатно. Благодарам за јавувањето. Добар ден. Повелете во програма, сте ве слушаме. Ако сум во програма, сакам да кажам... Да, многу тивко ве слушаме. Толку сум разочарана. Јас сум родена во Скопје. Да бидам ја, како се вика, се ја национал, ништа некој со ќе бидам... Многу тивко ве слушам, господјо, многу тивко ве слушам. Во... Повелете? Прво рече Северна Македонија, така? Па после сега што сме? Што сме сега? Ништо. Ништо. Ние сме никој ништо, а тек нашите кручи, значи они ја продаде тотално Македонија. А се правеше толка патриот. Ова нигде како нема, нигде го нема. Те ова ќе се менјало вака, те она ќе се менјало така. Не знам, на крај како ќе се заврши, ајде ние постарите сме на крајот на патот. За помладиве, Бога ми тешко, па сега и учебниците ќе му дозволам да ми влезе мене во историја, да ми влезе во учебниците. Ова нигде го нема. Никаде го нема. Затоа што он ќе му пројде мандатот, ќе се замине. У Грчка си има куќа му е гајле. Ќе останат одека сиромасите и слепците. Тај сиромаси не опљачка. Дојди еден опљачка, дојди друг опљачка. Сега може би грубо ќе се изразам. Срамота е што ќе се изразам вака. Ама Македонија да беше проститутка, па ќе се наситеа еднашка на неја. Ова срамота. Ова нигде, зашто Грков ништо не смени? Па ќе доаѓи учебниците и Бугарино ќе ми го мисли да мене учебниците. Да. Многу слабо ве слушам. Ви благодарам за јавувањето. Многу слабо ве слушам. Јас се извинувам, на вистина не знам режија дали добро ја слушаш и останатите гледачи, меѓутоа јас да, меѓутоа и јас тешко ве слушам и тешко ве разбирам што зборувате и навистина не можам да ви продолжам, да ви дозволам да продолжите да зборувате затоа што навистина се плашам дека може ќе кажете нешто што не треба, а и ќе помине тоа така, јас нема да успеам да ве разберам и да ве слушнам.
ќе ви дозволим уште еднаш да се јавите доколку е се во ред со линијата и доколку добро се слуша. Меѓутоа, ве молам кога се јавувате, малку внимавајте како зборувате, за да можеме добро да се разбереме. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Јас би сакал најпрво да се обратам до гледачите редовни кои се ептен за бегани по партијиве, дали по СДСМ, дали по... Благодарам за вашето јавување, ве молам без навреди. За бегани е навреда, независно за кого станува збор. Значи, зборот за бегани ненормални е навреда спрема некого, спрема гледачите конкретно кои што вие ги потенциравте. Затоа ве молам, кога се јавувате, внимавајте што зборувате и кои термини ги употребувате во вашиот говор. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, повелете, во програма сте. Ало. Повелете. Добар ден. Повелете. Благодарам, ево успев да влезам во седе, само една мала реплика на господинот што рече дека сум трескал глупости, јас сум тој битолчанец, да му кажам само на господинот, јас дека никој не вреќам. Јас сум факултетски образован човек, 50 години и 250 години сум работел во Австралија, тоа е точно. Ја донесов пензијата овде и 2 милиони долари, од кои се до 125 000 долари сум ги потрошил. И не сум тука дојде на гости, него си ја сакам земјата, си ја сакам татковината и дојден сум овде да отворам бизнес во кој ќе вработувам и до 900 души. Нека му служи на чест. Ако некој треска глупости, тоа се види од неговото изјаснување. Благодарам многу за вниманието и пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Добар ден. Добар ден. Повелет. Ја не сум многу во текст слушнал дека има толку институции со нови имења. Ако сакате да ми кажете македонската телевизија како е? Национална телевизија. Национална радиотелевизија. Национална радиотелевизија? Да. Македонска радиотелевизија ќе биде национална радиотелевизија. Истото се однесува и за опера и балет, национална опера и балет. Добро. Да, некои термини ќе останат со Република Северна Македонија. Не можам да ви прочитам ако сакате нешто дел што е поважно. Не, само едно прашање, Мартина. Повелете. Армијата како е? Армија на Република Северна Македонија. Агенција за вработување на Република Северна Македонија. Председател на Република Северна Македонија. Да коментираме. Што значи тоа национална? Чија нација е тоа? Кај, ако е национална телевизија, така ли? Добро. На која нација е таа? На која нација припаѓа? Ме слушате? Да, ве слушам, ве слушам. Ете, на која нација припаѓа таа телевизија? Чија? Како тоа национална? Чија? Мислам, дали ме разбирате? Да, ве разбирам, да. Та национална има некое име. А се овој случај нема, така ли? Абе, Боже, Господ. Абе, слушај, абе, че го снема, слушаме добро. И името Македонија ќе ли го снема. И ќе бидеме република, република Македонија на север. Така ќе бидеме ние. Македонија во север, нема да бидеме... Не, Република Северна Македонија е, да. Нема да бидеме Северна Македонија. Тоа е веќе дезинформација, Република Северна Македонија и така ќе се вика, да. Институциите и државата, Република Северна Македонија. Вие не ги знаете грците што се, не ги знаете. Република Македонија на север. Не, господине, добро. Ви благодарам за вашето јавување. Значи не е така, не е точно. Значи Република Северна Македонија, и ве молам во тој дел да не дискутираме, значи да зборуваме и за институциите, каде што со промена на името на државата се променуваат и називите на институциите. Ете, за Министерството за одбрана на Република Северна Македонија ќе биде Собрание на Република Северна Македонија, Влада на Република Северна Македонија, Врховен суд на Република Северна Македонија, Јавно обвинителство на Република Северна Македонија, Државен архив на Република Северна Македонија, Република Северна Македонија национална установа, национална филхармонија, тука се менува исто на место Македонска филхармонија, национална филхармонија. Како што реков, Република Северна Македонија, Универзитет Свети Кирил и Методи во Скопје, Уставен суд на Република Северна Македонија и така натаму. Република Северна Македонија, Државно правобранителство, за водостопанство на Република Северна Македонија Скопје и така натаму, да не ви ги читам сите. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете.
да откривам топла вода и јас. Нема доблест никој од егејциве да каже што е ова паника, што ова што го прават, што го чинат. Ај нека се оладат малку. Прават во државата амбиент дека готово, пришени сме, не нема и така натаму. Нека има доблест нека кажат дека тапиите се во прашање. Тапиите. Тоа му е болката. Толку. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Убав ден, добар ден. Добар ден. Повелете. Значи, применувани 135 институции, така? Како? Не ве разбрав? А темава, значи, северна, која е некоја со национална? Да. Дека се применувани 136 институции. Така, значи, се што прави ова влада, значи, се е добро. А тие што кажуваат ВМРО ДПМН и тие што кажуваат ЦСМ, значи има голема разлика. Идете поздравени. Добро, ви благодарам за јавувањето. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, повелете во програма сте. Добар ден. Добар ден. Овде адвокат Игнат Панчевски, доколку сум јас на линија. Да, вие сте на линија, вие сте во програма, да. Повелете режија малку погласно, ве молам. Да кажам, дека пензионерите, кои што најчесто се на вашата програма, со меѓународни концепции, со внатрешни концепции од политиката, значи тие го поддржуваа криминалот изминатите десетина години. И затоа сакам сега да кажам, дека во моментот, тоа што е направено е позитивно, затоа што нивниот лидер 10 години ги лажеше дека Република Македонија ќе си остане иста во доколку тој владе. И Македонија имаше предлог дека ќе биде Република Македонија Скопје во 2008 година. Меѓутоа криминалот им преовлада во главите и затоа го направија тоа што денеска е како последица. Затоа ги молам вашите гледачи, посебно пензионерите кои што се разбираат и од меѓународна политика и од надрешна политика, сакам да кажам, воздржете се од било какви коментари. Дајте што побрзо да ја видиме Европа дали ќе не прими. Ако не прима, се враќаме рикверц. Ако не прима, тогаш е позитивното, зашто сите ние же, како да кажам, посакуваме, затоа што ни отидваа наши деца, внути, правнути, комши, подалечни роднини и слично во Западна Европа. Во смисла, сакам да ве охрабрам сите, кои што во моментот не слушате, дека Македонија ќе си остане вечно Македонија. Само дајте ја шансата да дојдеме до тоа ниво. Сега во политиката се се прави само за да биде хаос, а во хаосот најмногу ќе руваат криминалците и странците. Затоа мојата... Да. И благодарам за јавувањето. Добар ден! Добар ден, Мартина! Повелете! Еве вака што слушаме, што гледаме, да кажеме реално нешто. Мислам, доволно беше договарањето за договор во Преспа. Се подпиша договорот во Преспа. Сега што имаме толку жалопојки? Сето што требаше, требаше да се направи док не се подпише. Но сега се подпиша. Сега ја не знам зошто олкави реакција. Еве да кажам околу имињата. Па кажано беше, кога имаше реакција од граѓаните, дека ќе биде ова, ќе биде, кажано беше дека тога ќе се вика влада на Северна Република Македонија. Дека ќе се вика МВР на Северна Република Македонија. Што сега измислуваме некој топли води, па нешто реагираме, па цела Македонија, па не знам што ќе се допродаде. Кажано е ова. Од поголеми компетентни луѓе, поголеми фактори, држави, Германија, Франција, Америка, да не бројам, значи дека ова мора да ни се случи. Иначе, така речено, ке не нема во однос на економија, во однос на сиромаштија, во однос на немаштија. Народот ни избега, децата ни ќе ни избегаат до крај. Кому ќе ни е нас потребна? Земјата Македонија. Земја нас ни треба или народ ни треба? Народ е прај државата,
Ljudje, to je prava država. Vo slučaju, Fubo kaženo je, kada se raboti za instituciji tije i tije, nema da se menja. Kada se raboti da, no to je prave nušte koje se potpišu vaše dogovore. Tako da, nije da ne nogu brzame. Koji će tvrdit deka ako ostane smetaka i će biti sa Makedonije super. So što? So zajmovi za penzija, so zajmovi za administracija, so dolgovi stramota. Dobro. Благодарам за јавувањето. Добар ден. Добар ден, повелете. Дали се слушаме? Дали имаме гледач на линија? Имате, добар ден. Добар ден, повелете во програма сте. Јас сум истоен слушател, гледач. Забринат како и другиве слушатели. Македонија ја губиме. Па е јасно. Ја, Македонија е богата земја, сите не посакуваат. Сите не посакуваат да не да окупираат. Во не живеат прекрасен народ. Ево, гледајте, што се дискутират по цивилизација. Каква цивилизација живеат во Македонија. И зато и јас уплашен. Ќе не зема. Интересна е земја Македонија. Богата земја. Сите по нас трчаат. Сите сака да не распарчаат. Страмота. Ајде, пријатно. Благодарам за јавувањето. Добар ден. Добар ден, повелете во програма сте. Добар ден, Мартинче. Повелете, ве слушаме. Па што да кажам? Не знам што да се каже више за нас. Ние, колку сме народот некако разонадени, разтргани на една, на две, се са настаѓаме, понадеме. Да, господи, слабо ве слушам, многу тивко ве слушам. Многу сме, многу омрза, голема омрза. Сите кажуваат различно за кој како му одговара, кој како слушно, кој како... Па јас сум слушнала од некој други друго нешто. Дали е точно тоа? Со доказ нека докажат тоа. Нека докажат со доказ, па тоа нека се јават на телевизија, како зашто што? Зашто тоа да докажат со доказ? Не ве разбирам. Зашто конкретно зборуват? Како ќе било? Како ќе се вика? Северна ова ли? Дали ќе биде ваша или дали ќе биде национална? Дали ќе биде ова? Не знам што. И тврдат. Како можам јас да тврдам кога не знам ништо? Јас не знам ништо за тоа, никој мене ништо не ми ни кажа, нисум упатена во тоа. И сега ние од тука се јавуваме сите и таква омраза направиме, таква голема омраза за нашиот народ. Јас мислам, овакви програми. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Ви благодарам за вашето јавување што се однесува до информациите до називите на институциите ова од владата сопствено, впрочем јас го имам кај мене во рака доколку ете ве интересира. Ги имам називите на сите институции, на сите 136 институции. Секој има право да го каже своето размислување, а тоа дали ви се допаѓа ваквата програма и ваквите емисии, нема да навлегувам тука, тоа е ваш избор во секој случај и вкус на она што вие сакате да го гледате. Меѓутоа, не треба ни вие да се мешате во уредувачката политика на телевизијата. Додавме до самиот крај на денешното издание на емисијата Очи во очи, што се однесува до назвот на институциите, можете да ги најдете на интернет страниците. Објавени се јавно, така што можете да се информирате конкретно за сите институции како ќе им бидат променети имињата. Јас колку што можев нешто прочитав, повеќе за оваа информација секако следува и во централниот дневник во 17 часот. До гледање од мене, се гледаме повторно утре во истото време.